Возачите од повеќе населени места изминативе денови реагираат дека не добиваат налепници при регистрација на новите возила. Тие стравуваат дека сообраќајната полиција ќе ги казнува поради немање налепници. Од МВР уверуваат дека возачите кои не добија налепници при регистрација на возилата овој период не треба да стравуваат од казни, бидејќи полициските службеници ќе вршат увид во сообраќајната дозвола и нема да бараат возилата да бидат обележани со налепница за извршена регистрација, информираат од МВР. Оттаму појаснуваат дека согласно одлуката на Одделот за граѓански работи при Министерството за внатрешни работи од 14.1. оваа година до донесување на измените на Законот за возилата, во постапка за регистрација на возила по основ на прва регистрација и по основ на продолжување на важност на регистрацијата на граѓаните нема да им се наплатува за налепница за извршена регистрација за 2019 година. Согласно истата одлука, при контрола на возилата во сообраќајот на пат, полициските службеници ќе прават увид во сообраќајната дозвола поради проверка на важноста на истата, а при тоа нема да бараат возилата да бидат обележени со налепница за извршена регистрација за оваа година со сина боја, се вели во одговорот од МВР.